Прв во регионот Пробиштип почна да го мери квалитетот на воздухот. На две локации во општината се поставени мерни апарати кои 24 часа на ден ќе го мерат и бележат присуството на честички во воздухот. Апаратите со пробна работа почнаа скоро, а засега мерењата покажаа добри резултати за пробиштипјани. Пробните мерења засега се на многу задоволително ниво, значи, согласно законите, дозволено е тврдите честички, односно ПМ честичките, да бидат до 10, а ние во моментот од мерењата кои што ги имаме се за 100 пати отприлика помали, 0,001 до 0,003. Неопходноста од мерните апарати се наметна по јавната расправа за отворање на новата леарница. Тогаш екологистите жестоко се спротиставија со обвинување дека таа ќе значи опасност за жителите на Пробиштип. Вие ќе ги почестите со нови 23 тони, велите, прашина од тешки метали и од кокс и од се друго, и со гасови и се друго, и сето тоа нема да му наштети на овој биолошки вид. Па каков биолошки вид се граѓаните на Пробиштип? Токму и поради ова едниот мерен апарат е поставен во непосредна близина на старото хидројаловиште и местото каде се гради леарницата. Реално време, инструменти кои што ќе ја мерат концентрацијата 24 часовна, значи во реално време, и ќе ги рапортираа податоците во периодот од 2016 па се некаде додека работи оваа фабрика. Увид во резултатите ќе имаат сите, зашто истите ќе бидат јавно поставени на веб страница. Анализа на добиените резултати ќе се врши и во лабораторијата на Рударскиот факултет, што ќе биде основа за изработка на идни стратегии за заштита на животната средина. Засега во Пробиштип се поставени два мерни апарата, а наскоро ќе се постават најмалку уште два. Дополнително, општината планира да воспостави и систем за контрола на квалитетот на почвата и површинските и подземни води.